Подот е лава. Сте играли таа игра? Подот е лава. Добар ден на сите и добредојавте во ново видео. Денеска е сабота и сабота ми е ден за трчање. Така што сабајлево си го почнувам со трчање. Инаку ме прашувате во коментарите као дали учам во сабота и значи вака сега, не учам во сабота, учам од понеделник до петок. Влоговите се испомешани еден ден, затоа што ми треба еден ден да го снимам цел и да измонтирам да го ставам на YouTube. Така што еден ден каснат. Тоест ден и пол. Не, како ќе му дадат? Ме сваќате, пошто има и малку разлика во време. Ние сме 6 сати назад, вие сте 6 сати напред. Нема ништо поубаво од тоа да трчаш на вакво време. На стража. Ова ми е на некој начин као место на кое што правам мала пауза да се истегнам и после тоа го вртам истото што сум го завртал до сега. Инаку е место на факултетов каде што дека работат тие што се marine science, односно што учат за риби, што учат за океанот, за се. И ова е инаку река. И на оваа река прават се и секакви испитувања. И доста убав поглед има некако. Пошто ова е делот кај што ни е сместен факултетот, а од Карши е градот Джексонвил кај што сум сместен. Еден дека има еден мост што личи на оној мостот во Сан Франциско. Или сите овие што играте GTA San Andreas знаете за што изборувам. Ова е полапат. Продолжувам со втората половина. Завршив. Се извинувам за мојата шармантна фризура. Знам дека ви се допаѓа. Дојдете сега да направам муавет со вас. Во коментари на видеото викаат дека не зборувате македонски. Ако изборам на англиски ќе ме разберете? Hey you. You. Yeah. Hey. Parlez-vous français? Why you run away? Why? Затоа што немам со мене ни саат, ни телефон, ни ништо. Не знам колку сум истрчал, не знам за колку време, не знам ништо, ама вака ми е најубаво. Вака едноставно не сум ограничен со време. Трчам дур можам, трчам дур онака самиот си сметам до кај ми е лимитот и преку лимитот. Мислам дека околу 5 до 10 километри, ама не сум сигурен. Денеска е извлекувањето за велосипедот што се пријавив пред некој ден. Треба да се истуширам и додам на тоа. Лотаријата на која што се пријавив за да освојам велосипед е на некој начин за да се испромовира играта која што имаат, односно имаат као фудбал гейм, атлетичарите од оваа школа. Сега, значи само да објаснам, фудбал гейм не е исто како кај нас фудбал. Туку американскиот фудбал е оној кој што се туркаат, уствари рагби го викаме ние тоа на некој начин. Победникот што ќе го земе велосипедот ќе биде прогласен на нивната игра овде. Sorry. Ова дека е нашата школа. А таа трибина таму е нивното. Почна. Мене ми е топло, зашто температурата овдека е можеби 47 степен. Ама како ми е на нив? Насе, кажи ми како си задоволен еден ден после фризурата твоја убава? Што да кажам, брат? Едно што не може да ме позна, друго многу девојчиња да толку што работа не знам. Инаку Наско работи овдека во марчин бендот.
Он ако свири, ама сега помага во моментот. Полувреме. Сега е полувреме. Сега ќе видиме што се случува. Го испуштив прогласувањето, ама не го зема. Некоја студентка го зема. Не ми ни треба. Не сум изработил за него. За тоа што сум изработил, тоа го сакам. Ова не сум изработил. Лотарија е. Сега во моментов сум во собата каде што учам, каде што сме сместени овдека на факултетот на кампусот, секој кад си има своја соба за учење. Оваа соба е најчесто лом, затоа што е окупирана со студенти. Една работа што е многу добра за собава е што има столчиња што се рола. Сите студенти на факултетот ги користат како скирол. Тан-таран-тан-тан, тан-тан, тан-тан, тан-таран-тан-тан, тан-тан, тан-тан. Подот е лава. Сте играле таа игра? Подот е лава. Вака се. Дор сум тука, сакам да одговорам на некои прашања и сакам со тек на време да одговарам на прашања затоа што се собираат прашања, цело време ги поставувате во коментари, а има некои што од нив што се многу добри и што знам дека сакате да ги знаете. Например, ProGamer. Боно те молам, кажи ми како успеваш да ставаш секој ден видео, зашто јас сакам да почнам. Вака се, значи прво те охрабрувам многу, ако сакаш да почнеш, почни. Како успевам да ставам? А особено во шпица, затоа што шпица значи најлош, најгусти период, затоа што сега овдека и порано доаѓа тромесечие, затоа што си имам направено рутина. Односно, знам дека во денот, сега колку и да звучи ова, ама во денот учам од 3 до 4 сати и останатото ми е распределено за теретана, за монтирање влог, за снимање друго, за одење на часови. И одам на школа, ќе се вратам, ќе одморам, па ќе учам 1 сат, па ќе одам во теретана, па ќе учам уште 1 сат, па ќе одморам, па пак. Значи не го правам се одеднаш, туку распределено ми е на повеќе временски тактови. David's Animation Studio, пушиш ли цигари? Не и немојте да пушите, немојте да пушите. Значи не пуши цигари, зашо пуши цигари? Не ти требаат цигари, јади банан. ILD, Борнео, зашто трчаш во теретана, не во природа? Вака се. Јас кога почнав на кеот на Вардар. И според мене кеот на Вардар е најдоброто место кога станува збор за трчање. Значи олабавува мозок, онака ме буквално ме чисти од се што ми се случило во текот на денот. Али кога дојдов овдека, теретаната ми е буквално на 2 чекора и многу е блиску, ама сега не само што сакам да трчам, туку сега сакам повеќе се фокусирам и на мускули. И со тоа избирам да одам во теретана. Ама сепак кога сум во теретана трчам многу на траката и секоја сабота и недела ми е како ден каде што трчам и само трчам маратонски, колку можам, 15-20 км. Инаку, фала ви многу на сите што ми пишавте за испитот психологија, како сум поминал, конкретно има еден коментар што го налетав. Маци К. Па тоа ме запехчало срценце, инаку какви се резултатите од испитот по психологија? Љубов и позитивни вибрации до Америка. Значи, психологија поминав со 100% бода. Значи имаше 40 прашања, од 40 прашања 40 ги направив точно. Од радост до смеа прашува Боно дали се чувствуваш поинако со вежбање? Че ми го подобри животот. Значи не се зашто ги правите тоа вие видеа? Значи вежбајте. Верувајте ми, ќе ви се свиѓа многу. После некое време станува лесно и станува многу убаво. Мускулите се навикнуваат, стануваат поголеми на тоа место и преубаво е. Имам многу прашања за мотивација, ќе направам посебно видео за тоа, затоа што мислам дека е многу битно и мислам дека на сите ни фали и ќе ви кажам точно која беше мојата мотивација, само дајте ми малку време да го осмислам тоа видео како да го направам. Сакам посебно да биде, не заслужува свое посебно видео, а не да биде одговорено во Q&A. Со тоа ќе го завршам овој денешен, да го кажам, влог. Се надам ви се свигеше. Ако ви се свигеше, обавезно ставете лайк. Ако сте нови на каналов, ставете subscribe малку подолу. И во description има социјални мрежи као Instagram, Facebook, секај што постирам се
другите работи во животот што се интересни, а не само YouTube. Фала ви многу што го гледавте влогов, се гледаме утре со нов влог, утре со ново видео. Поздрав!